Знам дека со нетрпение очекувате да започне Фаци, инаку во минатата емисија ми беше гостинка попеачка Толевера Ѓорговска, а оваа вечер ексклузивно за сите фраерки во Македонија, раперот Денис Екс. Здраво, Жо. Денис игра со сол, бидејќи се наоѓа во солената соба, оваа соба. Аеродром, дали некојаш си бил во солена соба? Не, многу интересно. Можеш да лежиш ако сакаш. Не можем да представаме си. Чекај јас. Не, мефце да земам. Кебапче ќе мој да мрскам. Супер, одлично. Дали се кееш на нашето прво интервју пред 2 години за Фаци? Мога да се кетира во твојата црвена соба, Садо Мазо соба во Радишане, ама овој пат решив да поднесам во солена соба овде во аеродром. Се укина таа Садо Мазо соба од која земам Sony PlayStation и сега Sony Gaming Room сега. Така да се укина више тој филм. Али да, тоа беше пред година и пол. Почетоците мои, нормално, и сега како што растам и поголем се собите. Како помеѓа на Евровизија? Искрено ќе ти кажам дека имаше со Иван Иванов одличен настап. Мене многу ми се бендисува, штета што не отидовте на Евровизија, но меѓутоа тоа не значи дека денес игра веќе со сол. За Евровизија, значи ние сме задоволни како се представивме. Сега пласмано си е тоа што да правиме. Мислам од македонска телевизија, значи треба да посветат многу повеќе внимание за изборот, да го сменат начинот на гласање и некои такви ситници, ама вон, значи горе доле благодарение на Break Студио, која ни помогна за хореографијата, ние сме задоволни, се испана супер си. И тоа е тоа, најбитно се критиките од дека не сите ми се свиеше тоа што го направи. Така мене се допада тој дел со синтесайзерите, баш беше фраерски. Да. Не беше одедека ископирано тоа, нели? Ја кога што знам, не. Баш беше, идејата беше таква, која што ние се појавивме како коцкари во дело нормално. Сите бевме, значи, група, значи, банда. Кој го гледал, знае од прилика, може да го видите на YouTube тој настап. Убави критики. И дали може би ќе направите спот? Јас зборам за спот да правиме, некако Иван се мисли, па упреговари сме, али ја мислам дека 90% би требало да го снимаме во текот на наредната недела, зашто мене многу ми се свиѓа, многу добра идеја за спот како треба да изгледа. Така да сакам да го снимам, а и ќе го снимам ако се излезе. Имам чувство, ева вака од новинарска гледна точка дека со Иван созреавте. Знам дека се добри пријатели и дека се држите буквално од деца и дури ќе Иван приметал некои промени во изглед и во пеењето и во музиката. Па добро, да, како што човек созреува постепено, значи со музиката исто до тоа важи. Значи порано имав текстови кои се малце провокации, излезања, такви некои ситуации, сега се малце поуметнички, поквалитетни, гледам да ги правиме, сега ќе ми биде готов албумот, па ќе може да видат и од колку сум се променил јас на по-професионален начин. Не се групирам како порано толку многу, мада компјутерот сум малце опуштен, така да нека не ми замерава луѓето. Горе-доле и на Иван исто му се спрема албумот, па ќе видиме како ќе бидат се реакциите од тоа. Дали си имал некогаш секс на плажа? Да. Во Кипар? Не, имав уште многу одамна кога отидов прв пат да работам во странство на мои 17 години и таму имав се една грхинка што беше многу постара од мене. Поздрав за неја за Василики, уште ја сакам ако гледа. Баш не гледа. Открит жена. Зошто те донесте во солената соба? Бидејќи вела дека да има играчки, а и бидејќи е многу добро за гласница, жицата си пејач, така да ќе те отвори вечерва. Да, оперски дека почнав да пеам и може. И плюс има неутрализација на негативни иони и ќе бидеш свеж, чист и педантен. Да. Имаш убава кожа. То. И глас. Не должен, пошто веќе сме водител во емисија, нити интервју. Еве, Денис Екс почне да пее. Одиме со првиот прилог твојот колега. Кико има нов спот. Кико. Ивана, кога сега бакнува, како мене некога. Фаци на студиото на Целофан продукција Кико. Ние на лице место на Злостарот. Па добро, баш не е Злостар, али ај така нека биде. Супер, ти? Работа атмосфера. Па да ти кажам, повеќе да работа. Новиот сингл, спремен? Па јас те надевам дека е доста добро спремен. Многу се трудевме. Па ќе видиме. Па нема некоја посебна Ивана специјална, не имаме така се помена нека. Може слободно да спотот дека нема од девојките која цека Ивана.
се девојките вистина? Па добро, девојките ми се другарки многу добри и ми се доста симпатични така. И си ги гледам да ми биде. Браво. Кажи ми, целофан продукција комплетно стои за тебе. Интересен стайлинг. Па добро, сакав да промени нешто. Мислам дека ова сум јас. И мислам дека со текот на времето некои работи се менуваат кај пејач, се дознава кој е, што е, каде припаѓа. И мислам дека ова сум јас и мислам дека публиката вака ќе ме запознае уште многу подобро и ќе ме засака ваков како што сум сега. Каде се снимаш сподот? Сподот снимам во студиото на Адреналин продукција. Исто така беше изработена од Целофан продукција и OMB Invest Group. Песната снимана во студиото на Целофан продукција, ја песната на Зоран Миланцеки, мојот менеджер, и отпејане од мене. Дали гледаш фаци и што сакаш да сме фаци, а што се допаѓа во дошторе? Па искрено да ти кажам, многу ретки емисии си тие како што е фаци, мене многу ми се допаѓа искрено. Бидејќи, што знам, се поставуваат интересни прашања, интересни гости, отворено е, знаеш, нема некои табу теми посебни. Треба да има повеќе такви емисии, не би сме на ништо. Има ли екипа табу теми? Не, нема зашто да ги. Јас сум Кико Димитриевски, вие гледате Фаци. И додека денес се го пие неговото солено кафе, не одиме понатаму со Фаци. Денес, дали си бил некогаш на представата на Лили? Да не гледаш? Лили. Лили, така беше. Врв. Кога се уште на така представа... Многу сум задоволен со тие девојки. Да те носам на представата. Па, ја видел, кажи го, со сите девојки, бил често во представата. Не бе. Бојум се, Благодарам. Уште да третава контроверзна во Скопје. И понека се движиме до кон крајот на Фаци. Денес, како чувството да бидеш водител заедно со мене? Олично, олично, олично се си. Дали ти лежи оваа професија? Олично, поише ја би свирал по сваби, но ако нема ништо друго, ќе водам. Слушај се вака, контроверзен, атрактивен, арогантен, безобразен, докај си со цаци? Идиот, да речиш нешто. Со цаци? Цаци и сваѓање цвирнаска. Да, имавте бурна врска. Да, испив 28 да ја запомним прва сутрин, но не му успеа. До ден не спатам. Значи не си збалансиран. Гаси! Сакам да покажам што у емисија, ова е една убава алка што носам и јас, таа е за баланс. Овеле, не знам дали се слушал. За малку еден дечко ќе ми продаваше овакву територија, си ја доби без пари. Топ! Видиш одначи да се селебрити. Да. И за крај да ги почастиме гледачите на Фаци со една прегова песна. Дали знаеш Адел? Така е, ќе те посетам тебе. Да, поздравиме след njeno. Добро, со која песна сакаш? Кукавица. Кукавица. Ај сакаш заедно да испееме? Ја знам, бе. Јас знам. Пеј. Ајде тогаш ќе посветиме Адел за сите оние што изгубиле некога во љубов. Дали може, знаеш? Never mind I find somebody like you. Never mind if I find someone like you. Да. Може да ја посветиме на Цаци? Да. Цаци, слушај. Песна за тебе. Ајде се да се одјавиме. Доста беше. Чао. Ciao, ragazzi. Ајде, да плесташ што тој ќе те убија. Ајде. Ајде уште еднаш. Знам дека не од Сонија му... Збори да праве фейк. Чути бре, почуваме, ај го. Не се норм. Кој Кико? Ој ти до грешки знава.
Брат, не те знам што ти, брат. Кико. Сега ме тие најаваш Клеопатра, значи балканската пророчица Клеопатра ни открива ексклузивни работи за македонската естрада. Еј, чекай, знаеш дека мојот мозок не е толку способен на памтите. Но да се фрламе кај гречки. Балканската пророчица Клеопатра? Пророчица? Да. А што е тоа? Пророк? Видовите, оваа бе Клеопатра. Значи, Балканската пророчица? Клеопатра. Од Серето? Пророчица? Клеопатра? Што тоа? Открива детали од приватниот живот на моите колеги. На моите колеги? Да, што се твои, ти си страни. Балканската пророчица Клеопатра открива Кажи која може, ама ја ти кажам, финта може? Еј, се снима? Иде. Што открива? Благодаре. Вие многу пати грешите како овој да мисли. 100. Ја еднаш. Што мислите како тезко тоа беше? Чекай. Еј, снимаш? Еј, сакам да кажам. Да кажам нека сум бил Зоран Василевски. Оно проституција е упим. Колку има, не можам све само пиш. Може? И ја додека си играм тука со ова бело околу мене, има нешто интересно што се чуваше сега моментално актуелно. Не, за шулјата пи кафе. Абе, болje ти е шулјата. И додека денес пие кафе, ние полека се ближиме кон седелята на Фаци. Како кафе пиеш денес? Горко. Горко, турско. Дали си ја гледал представата Лили? И додека денес се го пие неговото турско, горско... И додека денешниот мој водител денес секс се го пие неговото турско, горско кафе, пак глутнав? Горска солена, кажи да ти. Да. Кажи кафе, не кажам тоа. Убаво си почна преска. Ајде. Ја мислам, девојчиња да... Тешко би дадоа да најавам, петорица фрајери позирана на коли, голема работа, али веќе тоа е тоа уживај. Еј, пази го. А што само да треба да најавам? Сега следи фотосесија? Да се четворица модели. Так. Лом сме да ти. Сега следи фотосесија. Ја би се валил поише. Ај. Иди бе, вртаво. Може? Окей. И полека се...